Прави два чекора. И поздрав екипа, добре дојдовте во нашето ново видео, кај што денес го правиме влог од Маврово. Сврти го кадарот, ја да си го преземам мојот канал. Како беше тоа? И поздрав екипица, добре дојдовте во новото видео. Денеска снимаме влог од Маврово. Идеме, тука сме. Ова е најдобриот диџеј што за жал денеска не пушта музика, оној Марио Трамп нешто го организира, не? Еве го диџејот денеска што ќе ни пушта музика, за жал. Тоа е Марио, не е паки, ама знаеш. Кога не пушта паки, добар е и Марио. Браче, јас можам да кажам дека секој си добар на свој начин, брат, така да. Ти си најдобро се сега. Дека овде си во карешка тука. Не се плаши. Поздрав. Топ. Дипломатски одговор. Дипломатски, да. Дипломатски. Како и сите мои изјави до сега, така да јас моите изјави се секогаш дипломатски. Така е, така е. Поздрав до Се автобусот изме. Дали Марио денеска ќе ни мести жени на мене? Маки сме дојден по жени денеска. По жени, па брат, вие, ја мислам дека сте доволно зрели за самите да си наместите. Лош одговор. И да не се зрели, ти пак им наместиш. Така е, царе. Затоа диџеј Паки уствари најдобриот диџеј. Кој ќе размислиме? Респект. Ја мислам дека враче тука си малце грешка. Не, а дека Дали ова новата драма на YouTube? Диџеј Паки, диџеј Марио. Застанете за тамнел, ајде. Fight. Јас сакам нешто да додам тука, пошто јас мислам дека во емисијава правите дискриминација за диџеите, ама ајде. Знаеш колку има ти, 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 ти. Не. Ти. Ајде си. Од нигде никаде не стаја овдека да бидеме контролери, да го држиме овој автобус со сега тука. Ајде, да видиме што се дешава овдека во автобусот. Е, нема никој. Чекај, ми звони мобилниот уред. Ало? Да? Ај, преброј колку души се во автобус. Абе, ме мрзи да ги бројам, не знам да бројам до 10 и повише не знам. Значи, почнуваме, како се брои? Не знам да бројам. А, 2, 4, 6. Сега, моментално, како што гледате, бидејќи сум најдобар човек на светот и ги носам една дадичка, ќе ја кажеме. Да, српска е. На даде ги носам скиите, сепак да бидам пред се џентлмен. Ај, фали ме малце на камера. А, дечкова интелигентен, плюс што е многу битно. Значи, девојки, бирајте Зашто е битно тоа? Интелигентни момци. Зашто е битна интелигенцијата? За да не те срамоти пред луѓе. Аха. Сега ќе се разделиме. А ти кај тргна наваму? Не знам. Стазата ти е натаму тебе. Види, тета тргна по мене, уствари. Вакво дете мајка еднаш раѓа. А, еве фанови, да. Нови фанови имаме тука. Дали денеска ќе најдете барем едно 10 жени? Па би требало, се надеваме дека 10, минимум, 10 е бројката да. Ша Би требало, да. Респект. Се надевам ќе ми правиш друштво. Ние не, такви работи не. А ски да не подарувате нешто да скијаме? А, ќе да делиме по 500 денари од човек, сите што имаат субскрајб. И ќе даваме iPhone. Види го, пак и одмовори телефонот. Ја само не знам со кој памет земав да снимам. Земи миксета, другар, Монклер ќе носиш. Во богато друштво со богати луѓе. Само со диџеј. Скупи се цените, окей. Што е скапо? Кажи ми, добро ли се заработува? Па како што гледаш на какви места седнуваме да јадеме. Еве ме на Jet Set место, седиме, јадеме. Како беше песната? Ти си диџеј, мора да ја знаеш. Брате, јас сум диџеј, не сум џукбокс. Морам да имам убави жени во кадар. Кажи тоа што кажа, ќе кажеш. Значи ми пишува човекот, стој, сега почнувам да багувам. Дали играш кантер? Ми пишува дали играш кантер. Добро. Му викам не, зашо? И ми вика пошто си добра мета. Па демек добра мета у кантер. Колку лошо, другар. Значи, кринѓа, Наместо да кажам тоа е најдобра мета. Треба да кажам Тоа е најдобра најлошото, мета. тоа е најлошото, Реално. сега ми текна иначе. Сакаш да пробам да видиш дека има добра? Ајде. Дали знаеш во Економски моментот, во моментот, што е најсреќно нешто што е? факултет. Најсреќно нешто што е? Вака у просторијава нешто. Не знам, јас сум најсреќна. Не. Е, па што? Јас сум до тебе. Еве, сега не изеда ризна, мора ме ризна мене. Сакаш да ја слушнеш прво добрата или лошата, бе? Ајде прво лошата, па добрата. Лошата е ќе си идеме дома. Добро. А која е добрата, знаеш? Ајде. Ти ќе дојдеш со мене. Неќеш да дојдеш? Добар ден! Добар ден! Никако! Добар ден! Никако! Кажи ми, брат, една добра порака. Фали кај девојчиња, една лоша порака, никој не ти фали. Не смеам. Има женска? Со која фора ја освои женска? Со мојата лепота, бе. Само да кажам, денеска ми е ројенден, фала ви многу. Најдобра некоја фора што си пишал на некоја девојче и да ти упалила. На Инстаграм. Не ме прашувај какви работи. Не. Јас сум срамежлив човек. Штета, штета, имаше потенцијал. Ама битно, најбитно од све. Битно, стајте субскрајб. Нешто, ако те пратам на TikTok, дали ќе добијам нешто? На TikTok? Ја знам дека го пратам. Не смока, бе. Маки смока, пишува. Најголем поздрав до Институт СУП Кишево. Платена реклама, платена реклама. Добар ден. Денеска сме тука со Со Мила. Која фора пали кај девојче и која фора не пали кај девојче? Па ја не знам која пали, кај мене никој не пали. Не знам. Не ми паѓа ништо на памет. Не може ништо да не ти текнува, значи не се тепајте за камерата, нема да испадне добар кадар. Полека. Ако не ти текнува фора, на пример сега еве сме на журка. А? Како да ти пријде некој? Кој пристап да го има? Нападно сакаш, директно? Па директно. Не бе, одма побара Инстаграм. Тоа е боле. И на Инстаграм ти пишува. Па да. Колку години имаш? 15. Добар ден, денеска сме тука со Мила Ивановска. Инстаграм, еве, ти се да фоловне. Мила, ќе се вратиме. Ја не знам како се качам, сакам и ја. Маки, од кај се качи, бе? Овој не може да се симне, друго ја ќе се качу. Ајмо, маци, антената у кс! Антената у кс! Ало! Антената во газ му е! Држи, држи, држи! Дај микрофонот да сум таке, кога сум мрден. До царе, што ќе изјавиме за денеска, дека сум најлудиот, дека сум најлудиот диџеј во Македонија, брат. Да! Ваков не се раѓа втор пат. Втор пат се абортира. Добро, беге, беге. Брат, прави два чекора. Како беше фората што пали цело време? Добра фора. Еве, на пример, другачка ми Маша, кога и пише некој, може ли да ти бидам медо? Супер е! Значи, на пример, сега ти пишува некој нешто и ти иде да го блокне. На пример, кога ќе кажам ќе одам да се туширам, без мене ли? Ау, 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 ау. Дали сте вие двајца заедно? Што, дали сме? Заедно. Да, да. Да шириме љубовта на YouTube еден бакнеш одма. Слава Богу! Да, да, да. Што да кажам? Денеска сме тука со Зорица! Борис. А, кажи ми, дали имаш дечко? Немам. А како да ти пријде некој сега, дека си сингл? Нека не ми придува никој, не. Зашто? Не сум у потрага за дечко. Уживам моментално. Тука со Маша! А, кажи ни, најдобар пикап лајн некој што ти го напишал во DM и да ти бил добар и си продолжила да се допишуваш со него. Бидејќи се викам Маша, ми пишуваат, може ли да ти бидам медо? Дали бил некој медо до сега? Не. Дали сега може да видиме на некој начин кој е подобар од вас двајца? Јас оставам да процени публиката, тоа, таа вако најдобро, вако тоа може да го знае. Реално, она му беше W. Она му беше. Чекај. Предизвик, брат. W му беше она нагоре. Брат, прави два чекора. Добар е на труба кој. Да, да. Особено го дува. Знае убаво да дува. Дува, да, да. Ќе дуваме со главниот. Добар ден. Морам ја да слушам. Да слушам ја. Кажи ми еден green flag и еден red flag. Може ја да ти кажам? Ја и ги знам. А red flag е секој друг што се пушта освен јас. Да, точно. Знам. А green е ја кој се пушта. Респект! W! Ја ова прв пат го слушам. Немала YouTube. Немала YouTube. Како си поминувате денеска? Одлично, предобро. Што? Како си поминувате денеска? Предобро. О, добро, добро. Фала ви многу што не угостивте на вашава маса, да можеме да си направиме интервју. И мило ми беше. Вие во кој автобус сте? Што? Во кој автобус сте вие? А, 18. Значи, автобус број 2, ја и Пули ќе се префрлиме за кратко. Добар ден! Ајде, добар ден! Тука сме со Со Стефан. Една фора што ти фали цело време кај девојчиња и една фора што не ти фали. Кои се тие девојчиња? Како ти е тебе името? За кој канал снимаш? За YouTube. Кој канал? Јордановски. Јорданов. Не знам. Епа, па да ми кажеш една фора што пали и една фора што не пали. Епа, една фора што пали, ти си 9, јас сум 10. А што пали, не знам што пали. Да би палел, не би бил тука. Го превзема каналот. За едно видео ми го превзема каналот, за едно видео. Ќе видиш, ова ќе има над 10.000 views, бе, другар. Значи, 10 пати повише од неговото најгледано видео, бе, ај. Ми кажа да кажам, да не ја знаеш Милица, да ти ја лупнам по вилица. Не ми пуштале фори, не знам. А, како да ти пријде на журка некој? Тој ти ќе почне да прави муабет, не со фори. Браво, Дамјан. Вака, вака треба. Тешко, со плави очи. Дали ова беше риф? Темен тен, црномање. Double kill. Може Инстаграм. Да не се пребориш, ќе ти кажам колку години има. Екипа, тоа беше тоа од ова видео. Изгрмевме со Маки овдека. Малце имавме. Значи, со Маки и со диџеј Паки. Тоа беше тоа од ова видео. Се надевам дека ви се допадна, ако ви се допадна, оставете лајк. Субскрајбнете се за повеќе ваков контент. Следете не на Инстаграм, таму ќе снимаме рилсови и на TikTok. А ние се гледаме во следното видео.